На границата меѓу Полска и Белорусија, Беловешка шума, популярна кај туристите и кај луѓето што ја сакаат природата, неодамно беше место на судири меѓу полските војници и мигранти, што ја натера Полска повторно да воведе тампон зона од 200 метри. Областа е делумно поделена со оваа ограда од 2021 година, кога Полска првпат се соочи со прилив на мигранти од Белорусија. Тогаш полската влада ја обвини Белорусија дека користи мигранти, некои од Блискиот исток, како хибридна воена тактика за да ја дестабилизира ситуацијата на границата со Европската Унија и НАТО. Михал Бура, висок офицер на полската гранична служба, вели дека овој пат насилството на границата е зголемено. Ситуацијата на границата е многу опасна. Секојдневно имаме по неколку стотици инциденти на илегално поминување. Мигрантите се многу агресивни и ги напаѓаат полските граничари. Неодамна двајца полски граничари беа хоспитализирани, откако се здобија со повреди на границата од нападите на мигрантите, меѓу кои имаше инцидент со бодење. Оваа миграција е вештачки насочена. Владите во Москва или Минск одлучуваат кога и колку луѓе ќе поминат преку границата. Ова не е природен процес на миграција. Ова е еден од елементите на хибридната војна. Ова е тест на нашата сила, способности и одвраќање на вниманието од војната во Украина. Гласот на Америка побара коментар од представниците на Белоруската амбасада во Полска и не доби одговор. Белоруските власти ги отфрлија обвинувањата дека нивната земја им помагала на мигрантите да се насочат кон полската граница. По неодамнешната посета на оваа област, полскиот премиер Доналд Туск најави повторно воведување на тампон зоната од 200 метри долж границата, која беше воспоставена во 2021 година, а тргната една година подоцна, кога беше завршена граничната ограда. Оливија Карли е волонтерка на групата Граница, која им помага на мигрантите на границата и ги следи прекршувањата на човековите права. Таа вели дека мигрантите се користат како пиони од Белорусија. Тие сакаат да влезат во Европската Унија. Не сакаат да бидат уапсени и ставени во затвор за убиство, например, на полски војник или полски граничар. Но има многу смисла од белоруска гледна точка, бидејќи тие многу пати се обидоа да ја испровоцираат полската армија и полските граничари. Харли се сеќава на мигрантите кои раскажувале за тешката бруталност што ја трпат во Белорусија. Тепања, силувања, гладни и неисхранети луѓе и високото ниво на подкуп се причина поради која ги молат полските сили да не ги враќаат назад во Белорусија. Харлин ја покажа границата на тампон зоната. Таа вели дека зоната нема да го реши проблемот и може да им наштети на локалните бизнеси. Дозволено е да бидете на овој пат, но од другата страна, 15 метри во шумата, е невидлива линија што не смеете да ја поминете. Туристите веќе почнаа да ги откажуваат своите планови за посета на областа. Харли и другите велат дека треба да има сложено решение кое ќе обезбеди границата и ќе ги заштити човековите права на барателите на азил.